Женската кошула од битолско и прилепско поле. Женската кошула од битолско и прилепско поле е изработена од домашно конопно платно. Кошулата е направена од преден и заден стан, ракави со подраче, 4 реборници и корил со предници. Везена е со богата везбена декорација на ракавите, корило со предниците и на долниот околен дел, на околежот. Карактеризира со бројни варијанти на апстрактни, геометриски и геометризирани вегетабилни форми. Од тука и големото изобилство на везени кошули, најразлично именувани. Најбогато е везена венчалната невестинска аловна кошула, позната и како голема црнета, а по неа доаѓа и мала црнета кошула, која е исто така невестинска. Според застапеноста на везачките техники, кошулите може да се поделат во 3 групи. Грабени кошули, лозени кошули и пишувани, писани или цртани кошули. Првите, односно грабените кошули, се сметаат за најстари. Везени се главно со карактеристични мотиви колца. За лозените кошули се карактеристични мотивите вртешки, шапки и крстои, кои најпрво се лозат, односно се одбележуваат со црн конец, а потоа се полнат во гобленска техника. Кошулите пак кои се наречени пишувани, во долниот дел на реборниците се везени со кружни пишувани колца или пак со пишувани крстои. До крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век основни бои биле алена, ѓувезна, црна и жолта, а од везачките техники лозено, полнето, травци, грабено и други. Од првите децении на 20-тиот век настапуваат промени и трансформации во начинот на декорирањето на кошулите. Имено, од тој период до тогашните алени везови почнуваат да се везат најпрво со дополнителен вез на клавано или вез над вез, а потоа се наклаваат и со бел памучен конец, тирип. Овој начин набргу станува мощно актуелен, така што долната алена везена површина се повеќе се покрива со бел наклаван тирип, како еден вид мода, по која овие кошули со ефект на релјефна структура се наречени беличасти кошули. Втората фаза во везбената декорација почнува со појавата на црниот вез, кој исто така се карактеризира со релјефна структура со црно, а поретко и со наклавано бело бикме. Оваа појава се јавува во село Буково, во Битолско, во периодот по Балканските војни и е познато како буковска мода. Приближно во истиот период и ракавите на кошулите се скратуваат до лактите. Меѓу двете светски војни, напуштањето на традиционалниот начин на украсување на кошулите се повеќе се губи или трансформира. Кај некои кошули продолжува да екзистира црниот вез со наклаван вез од црно и бело бикме. Истовремено, голема примена има и украсувањето на кошулите со монистра и полои, а присутна е и појавата на аплицирани делови од црно кадифе, на местата
на кој дотогаш била распоредена везбената декорација. На вака аплицираните црни површини се појавуваат и украси од пришиени стари метални пари. Интересна е и појавата врз аплицираните површини да се везат слободно цртани или трукирани цветни мотиви кои немаат ништо заедничко со традиционалното народно везење. По оваа фаза всушност настапува и конечното напуштање на скоро сите традиционални форми од народното облекување.